Во ова издание на Newsflash ке гледате. Интервју со демократскиот конгресмен Бил Китинг. Ке слушнете како ја оцени средбата меѓу македонскиот и бугарскиот премиер на почетокот на неделава. Германија е подготвена да плати висока економска цена од како западните држави и се заканија на Русија со тешки санкции ако изврши инвазија врз Украина. Зголемувањето на морското ниво и климатските промени почна да го земаат својот данок. Останете со нас, почнуваме веднаш. Добро вечер. Ова е ТВ журналот Newsflash на гласот на Америка на македонски јазик. Јас сум Јованчо Наумовски. Американскиот државен секретар Ентони Блинкен денес ја заврши четвртата средба поред со рускиот министер за надворешни работи Сергеј Лавров во Женева. Во забелешките пред да ги започнат своите разговори, секоја страна рече дека не очекува напредок. Лавров предходно рече дека се надева оти САД ке одговорат соодветно на руската загриженост, а Блинкен пак рече дека САД се посветени на патот на дипломатијата и диалогот, но исто така се посветени на брз и остар одговор доколку Русија изврши агресија врз Украина. Блинкен вчера рече дека рускиот председател Владимир Путин се уште може да се одлучи за дипломатско решение. Западот бара Русија да ги повлече своите војници и оружје од границата со Украина, додека Москва се залага НАТО да ги ограничи своите операции во источна и централна Европа и инсистира западната воена алијанса да ја отфрли кандидатурата на Украина. Остануваме на тема Русија-Украина. Германија е подготвена да плати висока економска цена со цел да ги брани незините вредности. Ваквата изјава уследи од како западните држави се заканија на Русија со санкции ако изврши инвазија врз Украина. 400 километри западно од Москва, преку 100.000 руски војници се распоредени во близина на украинската граница. Украина и Западот се плашат дека ќе се случи уште една инвазија. Русија тврди дека незиното воено распоредување е заштита од експанзија на НАТО. Во вакви тензични услови, германската министерка за надворешни работи Аналена Бербок се сретна со рускиот колега Сергеј Лавров во Москва и рече дека Германија ќе ги брани европските фундаментални вредности. Немаме друга опција освен да ги браниме тие заеднички правила, дури и ако тоа значи да се плати висока економска цена. Во разговорите со САД на почетокот на месецов, Москва побара НАТО да ги повлече трупите од Источна Европа и да вети дека никогаш нема да ја прими Украина како членка. САД и нивните сојузници ги одбија таквите барања. Во меѓувреме Русија одби да ги повлече трупите од границата. Објаснили што ми не можем принимати какви-то требувања. Објаснивме дека не можеме да прифатиме никакви барања во однос на активностите на нашите воени сили на наша територија. Разговорите Германија-Русија се случија во време на интензивна дипломатија. Државниот секретар на САД Ентони Блинкен има посета на Киев и Берлин со цел Западот да покаже дека е обединет. Генералниот секретар на НАТО Јенс Столтенберг одржа разговори со германскиот канцелар и ја повтори позицијата на алијансата. Ризикот од конфликт е реален. Сојузниците на НАТО ја повикуваат Русија да ја деескалира ситуацијата и оти за каква било на тамошна агресија, Москва ќе плати висока цена. Германија рече дека цената би можела да значи продолжена суспензија на Северен ТЕК 2, неодамна комплетираниот гасовод што ќе носи руски газ директно во Германија, нешто за што Москва е многу возбудена. Нешто што понекога се заборава е дека моменталната ситуација, ако се одигра успешно, ќе и даде и на Европа одредена моќ. Во меѓувреме, Британија почна да испраќа на Украина така наречено лесно противтенковско оружје. САД веќе го обезбедија Киев со противтенковско оружје и рекоа дека снабдувањето со воена опрема ќе се зголеми ако Русија изврши инвазија. Конгресменот Бил Китинг, кој неодамна заедно со други членови на Конгресот испрати писмо до бугарскиот амбасадор во Вашингтон, во интервју за Гласот на Америка вели дека средбата меѓу македонскиот и бугарскиот премиер не била значителен пробив во односите меѓу двете држави, меѓутоа е добра можност за поставување на тешките прашања на маса. Еве што друго рече во разговорот со колешката Милена Ѓорѓиевска. Мојата итна порака денес по средбата што се случи е сумирана во еден збор – итност. Вака ја сумираше реакцијата по посетата на бугарскиот премиер Кирил Петков во Скопје во вторникот, демократскиот конгресмен Бил Китинг, член на Комитетот за надворешни работи на Представничкиот дом. Времето е важно. Луѓето направија големи жртви. И се надевам дека и Бугарија ќе свати дека Северна Македонија и Албанија направија големи напори и се жртвуваа придвижувајќи го процесот на пристапување напред.
и не е лесна задача да се добие поддршка од целата Европска унија, освен од неа. Китинг вели дека разговорот кој сега се одвива меѓу двајцата премиери му дава надеж дека ќе се постигне напредок и оти сега постои можност тој диалог да стане сериозен. Сепак тој вели дека останува загрижен, реален и предпазлив за тоа како ќе се одвива ситуацијата. I think eventually this will be resolved. Мислам дека на крајот ова ќе се реши, но евентуално не е вистински збор. Постои итност да се делува сега. Како што знаете, постои голем стрес во целиот регион и во другите земји покрај Албанија и Северна Македонија ќе изгубат надеж. Многу од нив сакаат да почнат да се движат во таа насока, но морат да видат напредок на крајот на тоа, за да им се овозможи да ја придвижат таа агенда напред. Значи, тоа е навистина прашање на итност. Тоа е клучно. Тој рече дека разбирот и прашањата меѓу двете држави се чувствителни, особено за јазикот, но убеден е доколку има искрен диалог, дека тие ќе се решат. Китинг вели дека преку двопартиското писмо до бугарскиот амбасадор во Вашингтон на најсилен начин побарале од Бугарија да го реши проблемот. Мислам дека ќе добиеме писмо назад, се надевам дека чекаат да одговорат со одреден напредок во тој поглед. Ние ќе продолжиме да работиме да го завршиме тоа. Сепак, останувам со надеж, но реален. Како што спомнав, се работи за временска рамка. Едно по друго одложување сигурно ќе му наштети на процесот, не само во тие две земји, туку и кај другите држави. Според него, Северна Македонија и Албанија треба да останат заедно во пристапните преговори со Европската Унија, за да не се прават дополнителни одложувања на процесот. Одложувањата пак, додава тој, би можеле да доведат и до демократско назадување на државите, како и зголемена пропаганда од Кина и од Русија. А на прашањето дали Северна Македонија направила реален напредок во борбата против корупцијата и владење на правото, Китинг рече. Има простор за повеќе. Тој вели дека заменик помошникот државен секретар на САД за Западен Балкан, Габриел Ескобар, прави големи напори да дојде до договор преку преговори, поставувајќи го ова прашање како едно од неговите примарни грижи во регионот. Зголемувањето на морското ниво представува закана за Гана. Голем дел од локалното население кое е веќе раселено поради поплавите, бара трајно решение од владата. Ова училиште е руинирано откако минатиот ноември, како што велат властите, се случи најголемата плима и осека што некогаш го погодила источното крајбрежје на Гана. Ова беше трето поместување на училиштето кон копно, откако две претходни беа целосно уништени заедно со рибарската заедница Фувемех. Независно колку пати локалците се оддалечуваат од брегот, поплавите и крајбрежната ерозија ги враќаат назад. So it started in 1997. Почна во 1997 година и не ја уништи целата земја, туку само дел. Во 2016-та повторно уништи само дел, додека во 2018-та ја уништи целата рибарска заедница. Таму сега нема никој. Овие се околни села кои сега повторно се уништени од морето. Некогаш успешна рибарска заедница од 2500 луѓе, сега број само неколку стотици кои едва и успеваат да преживеат над површината на водата. Истражувањето на Организацијата за образование, наука и култура на Обединетите нации вели дека 37% од источното крајбрежје на Гана е изгубено како последица на ерозија и поплави во периодот од 2005 до 2017 година. Додека целото крајбрежје на Западна Африка страда од ерозија, експерти од Гана велат дека речиси 550 км од крајбрежјето на нивната држава се најпогодени. Центарот за контрола на крајбрежјето при Универзитетот Кејп Кост вели дека секоја година Гана губи просечно 2 метри од копното покрај морето. И толку во ова петочно издание на Ньюсфлеш. Јас сум Иван Чономовски од студиото во Вашингтон. Имајте убав викенд.